Активностите во повеќенаменското игралиште се после 16 часот, од причина дека до 16 часот тие деца кои што сакаат да вршат активности во игралиштето се на училиште или имаат своји обврски, после 16 часот се отвори игралиштето и сите тие кои што мислат дека треба да бидат дел од тоа игралиште си доаѓаат и си ги вршат активностите. Значи, бидејќи со самото примопредавање на игралиштето, кога дојде премиерот, значи, општината веќе барата со тоа игралиште и тука доаѓаат дечките, клучевите се тука во општината и тука се отвараат, бидејќи ние им пуштаме и осветлување. Постојат информации дека за влез, за користење на игралиштето во Шуто Оризари се наплаќаат 300 денари од еден час. Дали тоа е точно? Значи, слободно вие повелете, кога ќе бидат активностиве, доколку некој тоа го потврди, ние сме тука да одговараме. Значи, нема никаква наплата на игралиштето. Значи, игралиштето е од слободен пристап. Значи, ги негирате информациите? Тоа е многу нормално.